Брајан Фери во Скопје испорача уште една незаборавна вечер со неговиот харизматично шармантен настап, исполнет со сите негови хитови и хитовите на Roxy Music, Avalon, Slave to Love, Don't Stop the Dance, Jealous Guy и така натаму, како и песните од последниот негов албум Even More. Сцената беше придружуван од 12 неверојатни музичари. Се разбира дека доаѓањето на човекот кој е виновен за името на Avalon продукција во годината која славиме 25 години од постоењето, на 9 септември, ден по денот на независноста на Македонија, во салата на Македонска филхармонија, е чиста случајност за тие кои веруваат во чуда, истакнаа од Avalon. Фери е еден од највлијателните и најиновативни артисти на светот и на сите времиња.